Фестивалот на пролетта традиционално и годинава по петти пат се одржа во приватниот коледж Јахја Кемал во Камењане. На манифестацијата учествуваа децата од градинките од Тетово и од Гостивар, кои пред многобројната публика играа, пееја, рецитираа, со што покажаа што научиле за време на нивниот престој во градинка, а свои изведби имаа и учениците од колеџот Јахја Кемал. An ice cream sundae. Yummy, yummy. But then I turned around and I heard a sound. It said, "I'm gonna catch you, you better run. I'm gonna catch you, here I come." So I jumped into Tuesday, had myself a snooze day. На денешниот фестивал на пролетта во вистинска пролетна атмосфера, дечињата уживаа во друштво на своите омилени ликови од цртаните филмови. Фестивалот воедно беше и можност родителите и децата да се запознаат со условите за образование што ги нуди колеџот. Bu sene de her sene olduğu gibi Tetova ve Gostivar belediyelerinden kreşleri davet ettik. Како и секоја година, така и оваа ги повикавме децата од градинките во општините Тетово и Гостивар. Колеџот Јахја Кемал подготви двочасовна програма за гостите. Исто така подготвивме и штандови за наука во холот на училиштето. Инаку во колеџот имаме четири паралелки со 88 ученици. Во секоја училница има по 20 до 22 ученици. Работиме по Кембридж програмата, а наставата се одвива на албански јазик. Ако има доволно ученици со македонски наставен јазик, подготвени сме да формираме паралелка. Наставата ни почнува во 8:45 часот, а завршува во 13:15 часот. Освен редовни часови, имаме и воншколски активности во клубовите по англиски јазик, музика, наука и роботика. Тука се и спортските клубови за тенис и фудбал. Имаме и клуб за играње шах. Од 2 мај ги почнавме уписите на првоодделенци. Во рамки на традиционалниот фестивал на пролетта на повеќе штандови во холот на училишниот објект, учениците на приватниот колеџ Јахја Кемал презентираа дел од нивните изработки и преку различни обиди ги покажаа своите знаења.